Господово слово упатено до Софонија, синот Хусиев, син на Годоли, син на Амари, син Езекиин, воденовите на Јоси, синот Амонов, јудејски цар. Да, сеј ке избрежам од лицето на земјата, говори Господ. Ке ги уништам луѓето и зверовите, небесните птици и морските риби, соблазните идоли, со безбожниците. Ке ги истребам луѓето од лицето на земјата, говори Господ. Ке подигнам рака на Јуда и на сите жители на Јерусалим. И ке го истребам од ова место вааловиот остаток и името на паганските свештеници заедно со израелевите свештеници. Оние кои се клањаат по покривите на небесната војска, оние кои се клањаат и заколнуваат пред Господа, а се заколнуваат и во Мелхом. Оние кои остапија од Господа, кои не го бараат Господ и не прашуваат за него, молкни пред Господа Бога, зашто е близу Господовиот ден. Да, Господ ја подготви жртвата, ги освети своите повиканици. Во денот на Господовата жртва ќе ги казнам кнезовите, царските синови и сите кои се облекуваат со тугинска облека. Ќе ги казнам во тој ден сите кои прескокнуваат преку прагот, кои домовите на своите господари ги полнат со насилство и измама. Во оној ден, говори Господ, ќе се дигне невиготница од рибната врата, плач од новиот дел на градот, големо разурнување на ридови. Ридајте, жители на Мактес, зашто е сотрен сиот трговски народ и сребени се сите мерачи на среброто. Во тоа време ќе го пребарам Ерусалим со светилници и ќе ги поседам со касна луѓето, кои се одмараат на својот вински талог и зборуваат во своето срце. Господ не може да направи ни добро ни зло. Нивното богатство ќе биде оставено на грабеж. Нивните куки на запустување, тие градеа куки, не ке живеат во нив. Садеа лозија, не ке пијат вино од нив. Близу е Господовиот ден, голем, близу е и доаѓа брзо. Горчив е гласот на Господовиот ден. Тогаш и јунакот ќе заплаче. Тој ден е ден на гнев, ден на тешкоти и неволи, ден на ужас и запустување, ден на мрак и на облаченост, ден на темнина и маглишта, ден на трубење и на бојна викотница против утврдените крадови и против високите стражарници. Ке им ги препуштам луѓето на неволите и ке одат како слепци зашто сгрешија против Господа. Нивната крв ќе се разлее како прав, нивните трупови ќе бидат фрлени како смет, ни нивното сребро, ни нивното злато не ќе ги спаси во денот на Господовиот гнев. Огнот на неговата ревност ќе изгори сета земја, зашто тој ќе ги уништи и тоа наскоро сите жители на земјата.